Откако не успеа да ја добијат правдата на откупните пунктови, радовишките тутунари својот гнев од ниските откупни цени на жолтото злато денеска го истурија на магистралниот пат Радовиш-Штип. 3 часа траеше блокадата, во која учествуваа тутунари од скоро сите села во регионот. Од 50-тина на стартот од блокадата, нивниот број постојано се зголемуваше и достигна до неколку стотина тутунари. Барање од сите присутни тутунари. Откуп со разбирање со просечна цена од 180 денари. Или откуп горните берби во прва класа, средните берби во втора класа, долните берби во трета класа. Оваа што го гледам оваа година не личи ништо, другари. Пета класа да се дава 20 денара. Ние беме по сите пунктове, видеме как се работи. Ние не излегаме од драга волја тука. Има 50 бали направени, ќе се расипе. Скапе тај што е направен во бали. Три деца на школа, нема пари да ми давам да ги испратам на школа. Лоша е, тоа е катастрофа. Гледаш те кои што се продавале тутун, 100 динара, 110 тука просек им доаѓа. И со 100 динара ништо не може да земе и да остане за цела година. Тутунарите се револтирани од откупувачите, но и од власта поради игнорантскиот однос кон нив. Гневот на тутунарите во Радовишкиот регион расте секојдневно, откако нивните џебови стануваат се поплитки. Денеска се пожалија и на притисоците што деновиве биле вршени врз нив. Кога се формира у ИНО, иницијативен одбор од пет члена, одма утрето сите беа исповикани у полицијата, сите пет члена беа повикани у полицијата и се закануваа на луѓето. И за да не излегуваат и да не го поттикнуваат народот. Тутунарите велат дека нема да отстапат од своите барања, доколку не бидат исполнети, ќе ги радикализираат протестите.